Повеќе од 117 милиони евра, толку заработила домашните банки за само 9 месеци од годинава, или исто колку што им бил профитот за цела година лани, тогаш добивката им била 118 милиони евра. Податоците на Народната банка покажуваат дека ако продолжат со ова темпо до крајот на годината, банките ќе постават историски рекорд на добивка од кога постојат досега. Експертите велат, високиот профит најмногу е резултат на разликата меѓу ниските камати кои ги даваат за депозитите и високите кои ги наплатуваат за кредитите. Велат, може би е време да се размислува за прогресивно доначување. Испадна Македонија дека е Елдорадо за банките. Прва и главна работа, каматната маргина е во највисок историски износ. Депозитните камати, односно пасивните, се 0,75 просечно, а активните, они што ги наплатуваат од кредитопарателите, се 5,24. Така да има маргина од речиси преку 700%. Јас не знам некој бизнес што може ваква маргина да оствари. Црна Гора веќе донесе во собрание закон за прогресивно доначување на најуспешните компанији, вклучувајќи ги банките. Може би е време да се размисли некоја таква опција. Бројките покажуваат дека покрај од камати заработувачката на банките расте и од провизиите. Вкупно наплатила 332 милиони евра од граѓаните компаниите на име камати, провизии на доместоци. 227 милиони евра била само од камати, од кои најмногу, дори 127 од домакинствата. Додека пак од провизии на доместоци од граѓаните и фирмите наплатила речиси 105 милиони евра, или за 30 милиони евра повеќе од истиот период лани. Граѓаните реагираат, велат провизиите и каматите на банките се превисоки за нашиот стандард. Да, провизиите се големи. Затоа што огромни камате. Еднаш сум взел во животот кредит. Зедов 4000, врати 7000 евра. За наш стандард сварно се, мислим, скапи се. Не размислувам ко ми треба, купувам. Мислам дека банките сакаат поише да заработат отколку бенефитот кој што ни го даваат на нас. Бројките пак покажуваат дека најдобро е моделот на големите банки. Податоците на Народната банка покажуваат дека речиси целиот профит завршил кај петте големи банки. Од 13 банки во земјава, петте најголеми за 9 месеци од годинава прикажала профит од 104 милиони евра. Кај средните банки завршила 11,5 милиони, додека па кај малите само 2 милиони евра.